Штип се подготвува за голем фудбалски спектакл во сабота 3 јуни. На промоцијата на спомен обележието на славниот фудбалер Драгослав Шекуларац се очекува присуство на голем број фудбалски звезди од редот на ветераните. Со споменикот посветен на фудбалската легенда Драгослав Шекуларац, роден Штипјанец, градот му оддава почит и признание на спортистот кој беше и се уште инспирација за бројни генерации фудбалери. Автор на споменикот е штипскиот уметник Методи Андонов, а локацијата е избрана за символично да се означи местото каде Шекуларац како дете ги направил првите фудбалски чекори, прво во коритото на Отиња, но и на мини игралиште близу локацијата на споменикот. Откривањето на споменикот ќе се случи во сабота во 15 часот и 30 минути. По откривањето на спомен обележието на градскиот стадион во Штип во 17 часот и 30 минути ќе се одигра и ревијална фудбалска средба на ветераните на Брегалница и Црвена Ѕвезда. Во Штип ќе присуствуваат многу фудбалски ѕвезди и навивачи на Црвена Ѕвезда. На свеченостите во Штип ќе присуствуваат легендите на Црвена Ѕвезда на чело со Драгослав Шекуларац, потоа Ачимович, Караси, Бош кој Милко Ѓуровски, Шестич, Боровница, Савич, Пижон, Милосављевиќ, како и македонските фудбалери кои некогаш игра за Црвена Ѕвезда како Панчев, Најдовски, Канатларовски, Стојковски, Јовановски и Христовски. Ветераните на Брегалница ги предводат тренерите Мирко Наджаков и Стојан Коцев, а на зелениот терен ќе се појават Стојан Арсов, Никола Штериев, Стојан Шумански, Гордан Здравков, Гоце Алексовски, Михаил Чаршавски, Ристо Божинов, Стојан Икономов, Владко Костов, Драги Евтимов, Васил Коцев, Мијалче Маджунаров, Пане Блажевски, Борис Цеков, Атанас Костов, Ристе Милосавов, Лјупчо Лазаров, Мите Георгиев, Марија Николов, Владо Ристов, Илчо Боров, Трајан Иванов, Никола Кузманов, Трајче Сенев, Георги Тараклинов, Тоде Митев, Саше Тасевски, Станисав Цекич, Кочо Атанасовски, Кире Герасимов, Стево Илиев, Александар Марич, Зоран Петров, Методи Папаров, Стојан Станоевски, Трајан Иванов, Панде Богоев и Мите Андонов. Специјален гост ќе биде легендата Кирил Дојчиновски, кој беше фудбалер на Црвена Ѕвезда, но и тренер на Брегалница.